До полнок, четирите партии кои на последните парламентарни избори освоиле најмногу гласови, треба во Државната изборна комисија да достават свои предлози за избирачките одбори. Председателот на комисијата потврди дека вакво барање испратиле до ВМРО-ДПМН, СДСМ, ДУИ и Движење Беса. На прашањето дали истите партии ќе делат заедно 90% од средствата за ТВ рекламирањето, Оливер Дирковски одговори. Тоа не е наша надлежност и политичкото рекламирање е уредено со изборниот законик, онака како што пишува, јас се надевам дека ќе седнат да се договорат кој како ќе си го распредели просторот. Како што и во минатото го правеле, значи никогаш ние не сме определувале кој колку кому. Додека Дирковски вели дека ова не е надлежност на ДИК, ТВ-21 од свој извори дознава дека следната недела комисијата ќе донесе правилник за спроведување на член 75 и 76, кои се однесуваат на телевизиите и начинот за исплата за пишаните медиуми и порталите. Од друга страна, предвадена преку предлог упатство, Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги побара во максимум 4 минути посветени на двете најголеми опозициски партии, да се емитува платено политичко рекламирање на најголемата опозициска партија или незината коалиција за парламентарните избори 2020. Ова подразбира дека минутите кои се предвидени за двете опозициски партии сега да и припаднат само на ВМРО-ДПМН како најголема опозициска партија, а не и на Движење Беса, која веќе е во предизборна коалиција со партијата на власт СДСМ. За ова предлог упатство директорот на АВМУ Зоран Трајчевски и председателот на Советот Лазо Петрушевски најверојатно ќе се соочат со кривична пријава од Движење Беса. По ше вртет се Левизија Беса донгрејни пади пенале. Еден дај директори Трајчевски, пореден дај креатари Кшили и цели ека пропозуарње драфт УДЗУС, де пар херте парн дотни преседан на Македонине вериот, че УДЗУСит јен мт акте мт ларта јуридике се салиѓет. Ун бесој се кјо пун на КШЗ до регулуат шпет, е дрејта че и такон левизија с Беса и такон левизија с Беса на рекламимин. Прашан за ова председателот на АВМУ Зоран Трајчевски не одговори. Пред неколку дена и генералниот секретар на Алијанса за албанците Арбен Таравари побара на неговата партија да ѝ припадне правото на член во избирачкиот одбор како и минутите за ТВ рекламирање на Движење Беса. Ова тој го базира велејќи дека Беса веќе е во коалиција со партијата на власт СДСМ и дека е парадоксално и двете партии во коалиција да имаат два члена во избирачкиот одбор, додека Беса да има минути за рекламирање како опозиција, а е во коалиција со партија на власт.